Поголемите ангажмани на локалната самоуправа за подобрување на инфраструктурата во Тетово започнаа вчера на булеварот Маршал Титово, центарот на градот. Во склоп на активностите е и уредувањето на кружниот тек на улицата. Тетовци сметаат дека треба уште многу да се работи на уредување на зелените површини во градот. Оние кои ги имаме пак, воопшто не се одржуваат. Треба да се работи, тротуарите да не се заземат, паркот да е парк, се пазариште, тротуари. Тоа. Зелени паркови во градот има, ама не се одржуваат. Така што треба да се ангажира општината да се одржуваат тие, тоа е. А треба да има повеќе или доволно? Треба да има повеќе. Мислам дека треба да има повеќе. Треба да се работи, све не е пршкано. Тоа. Значи уште треба да се... Треба да се работат. А постојаниве што ги има се одржуваат или не? Абе, фаќа, кај ќе им текне дјубе. Па, изгледа би требало уште повише да има. Еве, тамо беше паркот, тамо кај стара библиотека го озотпирале таму со згради. Доле не е регулирано толку. А тие што ги има во градот се одржуваат постојано или? Па, некако, не баш толку. Еве, ги расипале сите овие што столици што беа. Да одморат луѓе ги расипале све, не води рачун никој. Овде имаше по паркови нема ни една. Немамо зелено, не. Све бетони имамо, точно е тоа. Треба повеќе зелено да имаме. А тие што веќе ги има паркови се одржуваат постојано или не? Па изгледа од вручина се осушат и нема кој да ги мислим работи. Гледам дека стварно се сушени све цело зелено. Во наредните 30 дена ќе се одвива реконструкцијата на булеварот Маршал Тито и ќе се уредува кружниот тек.